te na ovoj itrec mora da mu se odade priznanje. Kade? Pa vo prilep se razbir. Tri pati meri, jednaš seći. Za prilep, sekoj će vi kaže deka ima najubav lep i najubava skara. Prsti da izližeš. No ne si bil vo prilep, ako ne probaš širde. Tri pati seći, jednaš meri. Ne veše taka? Važno širdeno te ubav. Во прилеп ме упатија на манастирот Свето Преображение кај Зрзе, кој се наоѓа на 34 километри северозападно во подножјето на планината Даутица. Во 9 век, за прв пат, Карпата ја населуваат монаси. Монашкото братство грижливо ја браздело вдахнувајќи духовен карактер. Во неа се моли, се самува, се тихува, се солзи. Над древната монашка населба, на хоризонтално плато во 14 век, монахот Герман подигнал обштежитие со црква, која ја посветил на празникот на Исихастите, Свето Преображение Христово. Митрополитот Пелагонески Јован и неговиот брат Зрзејскиот еромонах Макари ги творат најзначајните делови на Зрзејската иконописна школа. Иконата на Христос, Спасител и Жизнодавец и Богородица Пелагонити са најавтентични икони на нашето поднебје. На почетокот на 21 век, по трет пат во својата историја, Зрзе станува епископско седиште. Овој пат на епископот Климент Хераклински. Зрзеската природа инсистира на взаемност и проникнување. Манастирскиот извор Бојаник ја расцепува буката на ветрот, а столетните ореви ветераа да ја чувствувате божествената закрила. Ете зошто мојата чудесна земја Македонија ја нарекува библиска земја, Божја двора.